За почеток на денот и утрото, за расонување, муабетење и дружење. Утрата започнуваат со кафе и затоа денот по тоа се познава, велат граѓаните на Штип. Стави го гезвето на шпорет и јас доаѓам, е нечестата изрека која практикуваме, но колку ни секојдневието, тоа е здраво да се користи, ги прашавме граѓаните пред камерите на Емне телевизија и секој е едногласен дека прекумереното користење на кафе носи свои последици. Еднашка само, сабајле, пием кафе. Руско? Да, повише чај пием. По еднаш до два пати, ако ми доат некои гости, може и повеќе, зависи од времето. Турско кафе пијам си, така насабалиха, доручкувам па кафе пијам и завршувам со работата денеска. До едно, до две може така, а повеќе може викат качува се притисоко, па не знам дали е точно или не е точно, не знам. Може да е од повеќе ако пиеш и да се качи притисоко. Ние пием само капачино. А друго кафе не чине, тоа ударе на срцето ударе. И откажа го ја. И плюс болесно ме операција права. И од кафе откажа и сок, само вода. Само вода. Здраве поздраво нема. Се сабале рано и толку. Турско кафе ли пиеш? Турско, друго ништо. Смета на здравјето, треба само да си организира здравјето. Мислам, и да се стабилизира здравјето, мислам притисоко, јас не пушам ни пијам такви работи и си гледам личното здравје, кога доктор сам јас. Кафето има позитивно влијание врз нашето здравје, но луѓето кои консумираат поголема количина во текот на денот треба дополнително да се хидратираат и да консумираат вода, вели доктор Митрова. Познатиот црн напиток кој рече се секој го консумира, кафе, кафените напитоци во било која форма, имаат и добро делување на нашето здравје. По неколку студии докажаат дека умереното консумирање на кафе, а тоа значи не повеќе од 3 шолји на ден, вкупно кофеин околу 400 милиграма. Овие студии покажаат дека кафето има бенефит во нашето здравје. Скоро секој го има чувствувано она сила разбистрување на умот, значи утринското кафе кога ќе го испиеме. Со тоа што кафето зависи дали ќе биде засладено, дали ќе има свои примеси млеко или други додатоци. Докажано е дека има бенефит врз подолги години, дека ги редуцира некои ментални заболувања, односно од старост, деменцијата, Паркинсоновата болест. Во некои студии има ефект, дека има позитивни ефекти и врз редукцијата на некои видови на карцином. Затоа, ако луѓето што консумираат поголеми количини на кафе, треба да консумираат и да се хидратираат, односно да консумираат вода. Инаку, кафето може да се приготви на неколку начина. Варено, покиснуто или под притисок. Најстариот начин на подготување кафе е вареното и затоа турското кафе е пример за овој метод. Додека еспресо методот е резултат на попарување под висок притисок. Кафето често се служи на крајот од обркот, вообичаено со десерт, кога нивоата на кортизол се највисоки наутро помеѓу 8 и 9 часот.